Центарот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, Оддел за финансиски криминал, до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава против три лица од Кочани, осомничени за перење пари. Како што соопшти МВР, кривични пријави се поднесени против Ѓ.И., 40 годишен, управител и сопственик на ДПТУ Кинг Океан ДОЛ Кочани и управител на ДПТУ Шери ДОЛ Кочани, и против И.Ѓ., 28 годишен, вработен во ДПТУ Кинг Океан ДОЛ Кочани, и Д.И., 35 годишен, управител и сопственик на ДПТУ Бамис Л, поради постоење на основи на сомнение дека сториле кривично дело перење пари и други приноси од казниво дело. Пријавените во периодот од 2006 до 2012 година на шест локации во Македонија, во Куманово, Тетово, Кочани, село Облешево, Македонска Каменица и Делчево, во деловни простории сопственост на семејството на првоосомничениот или пак во изнајмени простории кои не биле регистрирани за вакви дејности, поставиле 195 покер апарати и шест рулети и нелегално организирале игри на среќа, иако немале лиценца за работа. При тоа го користеле логото на правното лице Шери, кое било регистрирано за послужување пијалоци. На овој начин тие ги одбегнале давачките предвидени со член 87 и член 160 од Законот за игри на среќа и за забавни игри, а истовремено не ги прикажувале приходите стекнати од незаконското работење на нелегалните автомат клубови.